го поздравувам вашето присуство на нашата средба за отбележување на еден посебен јубилеј, 100 години од прогонот на бежанците од Егејскиот дел на Македонија и нивното доселување после прогонот во Струмица. Денес го славим и денот на Народното востание на Македонија, па заедно двете работи не дават поголема сила да се присетиме кои сме, што сме, и оваа средба е точно за тоа, да позборуваме за нашите корени и за нашиот дух, традиција, тоа што не можеле да го откорнат, да го прогонат, да го уништат, дека постои, дека постојат корените на бежанците преку духот, традицијата.